Денес е Велика сабота, ден на бдеење и исчекување, односно ден кога си споменуваме за погребот на Исус и неговото слегување во адот. Симнувајќи го од крстот телото Христово, Јосиф и Никодим, според јудејскиот обичај, го обвиткале со платно потопено со мириси и го положиле во камена гробница, која запечатиле со камен. На погребот присуствувале и Марија Магдалена и Марија мајката на Јаков и Јосија. Првосвештениците и фарисеите пак измолиле од Пилат стража од војници да го чуваат гробот, зашто се плашеа да не го земат неговото тело апостолите, па да му кажат на народот дека воскреснал, бидејќи знаеа дека Христос го прорекол своето воскресение. Ова е последниот ден од оплакувањето, а веќе на полноќ ќе се објави Христовата победа над смртта преку воскреснувањето. Воскресението Христово е еден од најрадосните денови во христијанството, бидејќи е јасна надеж за вечен живот и можност вратите на рајот да се отворат и за обичниот човек. Честитка по повод Великден до верниците од православна вероисповед испрати градоначалникот на Штип Илчо Захариев. Ако не беше христијанството, ако не беше Исус Христос, ако не беше Библијата, тешко да опстанеше човештвото. Во историјата сме имале многу искушенија. Благодарение на нашата света Македонска православна црква опстојавме. Таа ни беше и училиште, и закрила, и национален понос. Затоа, честитајќи го големиот христијански празник, сакам да ви посакам да имате многу здравје, да имате успех, на сите кои имаат, да ги споделат материјалните вредности со оние кои немаат. Да не ја губиме надежта, затоа што со воскресувањето Исус Христос донесе радост. Во сите православни храмови на полноќ ќе се објави Воскресението Исусово, а свечени утрени литургии ќе се служат во наредните три дена.